Нова издание. Демократите продолжуваат со распити за врските на председателот и неговото потесно семејство со Русија. Каква ќе биде иднината на специјалното јавно обвинителство? Москва привлекува мигранти од целиот свет, но дали нивните соништа стануваат реалност во земјата каде бирократијата е тешка колку и климата? Ќе ви кажеме повеќе. Останете со нас. Добро вечер. Демократите започнаа широка истрага за кампањата на председателот Трамп, неговите бизнеси, трансферот на власта и дали како председател ја попречувал правдата. Комисијата за правосудство испрати писма до 81 лице и правни субјекти поврзани со Трамп, барајќи од нив во рок од две недели да достават документи поврзани со нивните активности. Покрај обвинувањата за обструкција, комисијата соопшти дека ќе истражува наводи за можна корупција и злоупотреба на власта за време на двегодишното председателствување на Трамп. Портпаролката на Белата куќа Сара Сандерс рече дека демократите започнале со истрагата, бидејќи стравуваат дека нивниот двегодишен лажен наратив за соработката со Русија пропаѓа. Белата куќа соопшти дека релевантни представници ќе го разгледаат барањето на Комисијата за правосудство за документите и ќе одговорат во соодветно време. Спасувачките екипи во Алабама се уште се во потрага по преживеани од разузнувачките торнада, што во неделата ја погодија сојузната држава на југот на САД и одзедоа најмалку 23 животи. Десеттици луѓе се уште се водат како исчезнати. Гувернерот на Алабама прогласи вонредна состојба за да се обезбедат итни државни средства за помош. Федерален судија го одби барањето на семејството на Хода Мутана да го забрза процесуирањето на незиниот случај, велејќи дека не постојат доволно докази дека таа е во опасност. Судијата одлучи дека случајот ќе се разгледува по редовна постапка, а засега нема конкретен датум кога ќе биде следното сослушување. Мутана е родена во САД, но во 2014 година ја напушти државата за да се приклучи на исламската држава во Сирија. Таа сега сака да се врати во САД. Владата го усвои законот за јавно обвинителство, во кој е регулиран статусот, автономијата и надлежностите на специјалното јавно обвинителство. Владимир Мирчевски има повеќе. Се и останува дел од јавното обвинителство. Тоа е една од главните точки на законското решение, кое како предлог денеска помина на владина седница. Така се обезбедува на тамошно функционирање на институцијата која во изминатите години процесуираше низа предмети поврзани со незаконски дејства што произлегува од нелегално прислушуваните разговори. Предлогот предвидува специјалниот јавен обвинител да му одговара на јавниот обвинител, но при тоа да не му се загрози неговата автономија. Се и останува надлежно да постапува за кривичните дела кои се поврзани и кои произлегуваат од неовластеното следење на комуникациите за периодот од 2008 до 2015 година за кои се поднесени обвиненија или отворени истраги, како и за преземените предмети за кои е воспоставена надлежност. Премиерот очекува законот за кој е потребно двотретинско мнозинство да биде усвоен во собранието. Јас очекувам дека по овој закон треба и мора да се постигне консензус заради тоа што е донесено јавното обвинителство со консензус. Секако има секако вид на очекување, но редот е кога сите заедно сме го основале да му дадеме и насока со помош на партнерите од Европската унија и Соединетите американски држави кои ќе ни понудат стручна експертиза околу ова прашање, направивме прекрасно законско решение. Опозицијата, чии членови и високи функционери, вклучувајќи го и екс-лидерот Бегалец Груевски, се цел на истрагите на СЈО, најави дека нема лесно да оди процесот на согласување на ставовите. Ние ќе треба да го погледнеме, нашите правни експерти да го погледнат законот и веднаш по тоа ќе излеземе со став нормално по тоа прашање. До сега знаеме дека СЈО беше само предмет, инструмент за уцени и политички прогон, така да не се сомневаме дека и понатака би било истото, меѓутоа сепак да го добиеме законот, да го разгледа, да го погледнат нашите правни експерти, да се разговара на него. Коалицијската ДУИ соопшти дека го поддржува законското решение кое претходно е усогласено на партиско ниво. Предлог законот предвидува дека актуелната обвинителка Јанева има право да продолжи да врши функцијата една година по усвојувањето на законот, како и тоа дека новото СЈО ќе продолжи да ги спроведува обвиненијата покренати по 30 јуни 2017-та, кои ги опфаќаат, например, предметите против бизнесменот Орце Камчев и дел од случаите против поранешниот врв на ВМРО ДПМН. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски. Руската економија стагнира поради санкциите на Западот. Сепак Москва и натаму привлекува мигранти од целиот свет. Од прилогот на Рикардо Маркина ќе видиме какви се нивните искуства.
Москва е еден од најдинамичните главни градови во светот и покрај економскиот застој, намалување на вредноста на рубљата и генералната стагнација. Сепак, желбата да заработат пари ги мами мигрантите да продолжат да доаѓаат од секаде. Најмногу од Централна Азија, првенствено од Узбекистан. Обично наоѓаат работа како хигиеничари или градежници. Некои од нив се посветуваат и на уметност. Еткам пристигна во Москва пред 2 години. Овој уметник сакал да направи кариера, но вели дека реалноста се покажава тешка. Заработува помалку отколку што заработува во неговата родна држава. Работи во градежништво, дели соба со други мигранти, која се наоѓа на 1 час со воз од центарот на Москва. Мечтал така да маску пасмарија там. Сонував да дојдам во Москва за да ги продавам моите уметнички дела. Но не знам дека половина од луѓето тука се сликари. За жал, керка ми почина и беше погребана без моје присуство, спротивно на муслиманската традиција. Испратив пари колку што може. Шахноза, исто така од Узбекистан, како повеќето мигранти во Москва, дошла да работи и за да може да заштеди. Москви мечтаја мене нет. Москва не е мојот сон. Русија не е моја татковина. Дојдов да заработам пари. Ја напуштила незината слабо платена работа како учителка во потрага по подобар живот во Русија. Се разочарала. Но ја, например, работа... Почнав да работам во хотел. На почетокот се беше добро, додека не дојде нова менеджерка, која ме третираше многу лошо. Незиниот однос беше нечовечки. Тешко ми е да зборувам за тоа. Мигрантите работат на места каде повеќето руси не сакаат да работат, а аналитичарите велат дека конкуренцијата за недоволно платените позиции ги намалува платите. Поради што ситуацијата станува само полоша. Доходов для местных жителей и сокращае. Мигрантите ги намалија примањата на локалните жители. Се намалија опциите за избор на работни места. Тоа предизвикува гнев кај граѓаните. Имигрантите од Африка и Јужна Америка генерално имаат различни услови. Тие најчесто се студенти кои доаѓаат со стипендии. Справувањето со бирократијата за многумина е тешко. За луѓето во Нигерија образованието е многу важно, бидејќи на тој начин можеме да одиме во кој било дел на светот, вклучувајќи ја и Русија. За образование или за потрага по подобар живот. Русија и натаму ги привлекува оние што имаат желба да се справуваат со бирократијата, што за многумина е тешка, исто колку и климата. Научници од Институтот за креативни технологии од Јужна Калифорнија истражуваат колку виртуелен преговарач може да ве научи на уметноста на преговарањето. Прилог на Елизабет Ли. Од трговски сделки до добивање добра цена за автомобил, клучот за успехот лежи во уметноста на пазарувањето. Тоа е вештина што Джозеф Гандерсон ја искусил многу добро кога бил во Турција. Не можев да замислам дека од вас се очекува да се пазарите за се. Но компјутер може да помогне. That doesn't seem fair though. It doesn't. Well, not really. I guess we can't come to no agreement then. You and I may negotiate. Јас и ти може да преговараме. Ти може да добиеш подобар договор со користење на одредена стратегија. Но ако не ти е јасно како дошло до тоа, истата стратегија може да не успе во преговори со друг. Поред компјутерскиот научник Емануел Джонсон, вештачката интелигенција може да му помогне на корисникот да развие добри преговарачки вештини. Системот знае што сака вашиот опонент и почнува со повисока цена. Во оваа симулација, реалниот и виртуелниот преговарач делат меѓу себе предмети. No, that's not gonna work for me. All right, so then what would work for you? From that negotiation. Преку ова виртуелно пазарење можеме да увидиме повеќе работи. Можеме да разбереме како постапувате при преговарање, што нудите и какви прашања поставувате. It wouldn't make any sense for me to leave with any less than 2 of the chairs. It's the same for me. Вештачката интелигенција може да ви даде конкретен совет. Гандерсон во првиот обид не успеа да се испазари со виртуелниот преговарач, но откако ги доби советите, во вториот обид ја сменив тактиката. Се договориле. Следното на кое научниците сакаат да работат е истражување на подлабоките аспекти на преговарањето, како што е говорот на телото. Од тоа може да зависи колку ќе платите за автомобилот што го сакате. Ко гледавте News Flash на Гласот на Америка на македонски. За повеќе содржини следете на нашата интернет страница Глас на Америка.com и на Facebook. Довидување.